Голем интерес има кај младите за каратето како спорт. Има голем интерес и голема бројка на каратисти во младинските категории, но проблем е истите да се задржат, да продолжат во сениорска конкуренција, вели Емил Павлов, најуспешниот каратист од Македонија, во неговото гостување во спортскиот магазин Трибина на М-нет телевизија. Па можам да кажам дека карате спортот во Македонија има голема заинтересираност, мислам дека има повеќе од 60 клуба во Македонија каде што тренираат карате, има доста млади спортисти, но во последно време можам да кажам дека доаѓаат до оние сениорски категории, полека, полека се откажуваат. Во оние младински категории, во детски категории, навистина имаме голем, голем интерес, но еве, како течат годините, како доаѓаат во оние поголеми конкуренции, еве, опаѓа заинтересираноста и учеството на тие турнири. Еве, јас се надевам дека во наредниот период ќе се најде некој начин како да се задржат, да бидат дел и во сениорска конкуренција, во јуниорска конкуренција и мислам дека имаме подмладок добар, но ќе треба да се работи многу за да бидат константни и успешни. Павлов има две злато од европските првенства, две бронзи од европски првенства, има и еден сребрен медал од светско првенство и еден бронзен медал од европските игри. Вели дека е отворен за соработка со цел неговото искуство да го пренесе кај младите каратисти, дали во федерација или во клуб. Па еве, доколку има интерес од било која страна, дали од федерација, од клуб или од било што, јас сум отворен за соработка, навистина треба сето оно искуство и знаење што го стекнав овие години да го пренесам на младите. Мислам дека тоа е за мене еден голем плус, доколку, еве, моето знаење и искуство го пренесам на млади спортисти, па и еден ден тие ги достигнат и ме надминат во моите успеси, навистина тоа ќе биде за мене благодарна работа, доколку, еве, се понуди една ваква соработка. Емил Павлов е најдобриот каратист од Македонија кој за себе има голема и успешна кариера.